темите со кои се бави владеачката партија на локалниве избори. Во недостаток на еден успешно спроведен проект, пред се во сферата на живеачкава на обичниот народ, тие ги враќаат двете клучни точки поради кои добија плюс гласови лани. Затоа што тврдеа дека се случува невидена албанизација на Македонија, дека ДУИ со 15 пратеника ја води македонската влада и така натаму и така натаму. И второто е така наречениот бугарски комплекс или прашање. Приметувате што викаат странциве out of blue. Зборуваат за Бугари во устав и зборуваат за ДУИ, читај против албанизацијата на држава која зазела невидена. При тоа, премиерот користи изрази секој ден ресетирање на системот. Значи, не само што не стигнал за година и пол нешто да направи од тој ресет, тој повторно најавува фундаментални промени во таа смисла. Но двете главни теми во кампањата се албанците и бугарите. Зашто? Човекот кој ги доби лани изборите главно на тие две прашања, сега утре ќе ја земе ДУИ у влада и заутре ќе ги стави бугарите во устав. Таа ми е логика. Дај Боже да грешам. Требаше 500 милиони евра за општините од унгарскиот кредит и 500 за бизнис заедницата. Прашајте ги, процентите се јавно познати, колку се искористени од тие средства. Минимално.